Da li svetot na kojemu pripadam, mena malova kako čovek, s ovoj denešnjem vrtlok od znanja i informaciji i denešnjata naučna i tehnološka ekspanzija, ili nije so našata nekreativnost i apatičnost, херметички ги затвораме границите и ги намалуваме перспективите за неговиот развој. Комплексно прашање кое се врти околу нас, а се уште не е одговорено од умовите на многумина. А колку од понудените одговори се веродостојни е релативна работа, бидејќи секој при анализата, полагајќи од собствен аспект, не може да ги заобиколи субјективните карактеристики кои го дефинираат неговото гледиште. Но заедно сум сигурна, а тоа е дека според моите досегашни видувања постојат два типа на луѓе во светот. Оние кои се и оние кои сакаат да бидат. За жал, овие првите се многу мал процент. Зошто е тоа така? Дали државата во која сме се родиле е виновна за нашиот неуспех? Или личниот неуспех влијае врз лошо развиената цивилизација во нашата држава? Очигледно дека кај нас е огромен процентот на оние вторите, оние кои само сакаат да бидат, бидејќи од експерти за дневно политички случувања, преку научници и универзитетски професори, се тоа е дело од способностите на еден пресочен македонец, кој всушност подобро му е да го фрли врз себе распарталениот капут на самосужалување и да чека некој друг да го изведе на патот кон успехот, и чекајки ги оние подобри денови кои никогаш не стигнуваат. Добре дојдовте во светот на чекајки го годо, што всушност е животот на просечниот македонец. Ова е сршта, ова е проблемот на лошо развиената цивилизација во нашата држава, кога молчат оние кои имаат што да кажат, а пак оние кои немаат, постојано зборуваат. До кога вака? Во потрага за професионален развој бегале во странство. Не баре таму рози им цвета. Тоа нека го зборуваат на оние кои не били и не знаат како стојат работите таму. Па потоа таквите кога ги прошуваат што ќе правите доколку дојде крај на светот, тие одговараат куферите и Германија. Доста е од ваквите испрани мозоци кои како брзо пролиферирачки клетки се шират се повеќе и повеќе и пробуваат да инвазираат во здравото ткиво од малкуте останати интелектуалци и академски граѓани, па и нив да ги затрујат со негативната енергија што ја носат со себе и која внесува раздор во националното ткиво. Слушнав некаде, Западот ја користел политиката на Цезар. Раздели, па владе. Ние сами си внесуваме раздор. Кај нас нема повеќе што да делат. Исфрустрирани од собствените неуспеси, жалејќи се што сме родени во држава на периферијата, стануваме мета на централните држави кои ќе ни искористат како потрошен материјал, градејќи го својот економски моќен престол. Оваа стихија на продадени души полека, но сигурно носи се со себе. Не само националниот идентитет, туку и собствениот. А од оно што моментално го гледам, тешко дека ќе ги задржиме и едниот и другиот, ако воопшто и постојат кај многумина од нас. А дали постојат ќе дознаеме кога себе си ќе си го поставиме прашањето кој сум јас? Зборови чија вредност се гледа од она што следува после нив. А откако ќе се го поставиме и ќе се евалуираме себе си, несомнено дека незадоволството кај многумина од нас нема да изостане. Бидејќи цел живот сме ги барале виновниците некаде надвор, наместо во собствената глава. Размислувајќи повеќе од Ајнштајн, а работејќи помалку од инвалид. Да. Ние сме инвалиди со перфектно физиолошко здравје, без ампутирани раци и нозе кои сум ги гледала и ќе ги гледам уште долго во мојата медицинска професија. Но, верувајте, не постои ништо полошо од она што сме ние. Инвалиди со ампутиран дух. За жал, за тоа не постојат протези. Затоа, апелирам до нас младите.
Да престанеме да бараме се нешто од државата и да почнеме да работиме на собствениот успех и ние да придонесеме за нејзиниот развој, а не таа за нашиот. Да разбереме дека парите се причина за морален пат на психологијата на луѓето и нивно духовно ограничување и предизвикуваа стагнација во интелектуалната надобразба. И да престанеме да ги продаваме своите идеи и да се ставаме на лицитација на западните држави, да ги продадеме своите души и капацитети на оној кој ќе понуди најмногу, не знаејќи дека се од непроценлива вредност. Наш е изборот како ќе го обоиме светот, каков облик ќе му дадеме и каков живот ќе му вдакнеме. Наш е изборот дали ќе градиме свет ограден со железни рампи и живи штитови, дали ќе градиме свет без предрасуди, без граници и бариери во сите сегменти од животот. Од секогаш младите биле напредна мисла, што се вика прогрес. А денес? Денес ферментираат младите. Не само од разните субстанции што ги примаат. Ферментираат од досада, од безработа, од безобврски. Голта си билото нивното его, нивниот идентитет. Се губат моралните квалитети и етички норми кај младите. Јас сум само еден младешки копнеш од мојата генерација со која се калиме, прекалуваме, зашто знаеме дека животот од нас бара сестрано оформена личност со креативни животни цели. Вистината за животот, смислата за неговото постоење, моето себеосмислување и себереализација. Ги барам овде со мене, во мене и околу мене. И знам што сакам, колку можам и каде да го пронајдам. Затоа, да размислуваме глобално, да размислуваме светски, зашто големината на поединецот не зависи од големината на земјата во која се родил, туку од духот на колективитетот за кој твори. А публиката е една, а тоа е целата цивилизација. Ви благодарам.